По одлуката за куќен притвор на градоначалникот на општина Битола, Битолчани синоќа во знак на поддршка за градоначалникот Владимир Талески се собраа во близина на неговиот дом. Граѓаните кои излегоа на собирот нагласија дека очекуваат правна разрешница на оваа ситуација. Да дадам поддршка на градоначалникот на општина Битола, Владимир Талевски, да дадам поддршка на една правна разрешница, а не на некоја циркузијада која ни ја создава специјалното јавно обвинителство, некое безредие кое се прави во Република Македонија и очито дека трга назад. Значи, ако редот на нештата треба да биди правна развршница, тогаш разрешница, тогаш треба пред се господинот Заев да си даде оставка, да ја тргни од грбот својата аболиција, да застани пред суд и пред се да го разјасни тоа како успеа да дојде до тие 8 милијарди. Тука сме собрани да дадеме поддршка за градоначалникот Владимир Талевски и да кажеме дека единствен аболициран политичар е господинот Зоран Заев. Знаеме, значи, политичката состојба каква е и ако некој треба да биде обвинет, треба да биде господинот Зоран Заев. Да дадеме поддршка за градоначалникот Владимир Талевски, да докажеме дека правичноста ќе излезе на виделина, дека единствениот аболициран политички криминалец е Зоран Заев. За да докажеме дека ова претставува еден политички линч, дека градоначалникот Талевски е невин, ќе се докаже дека е невин и дека единствен политичар аболициран криминалец во земјата е Зоран Заев. Во изминатите денови поддршка за градоначалникот на општина Битола пристигна од бројни негови колеги градоначалници на општините од Пелагонискиот регион, како и од останатите општини во државата, нагласувајќи дека станува збор за политички линч и дека Талески својата работа ја докажал во трите мандати како градоначалник на општина Битола.